Во рамки на одбележувањето на јубилејот 70 години Црвен крст на Република Македонија, општинската организација денеска им додели признание на најхуманите граѓани. Лефтер Николов е еден од неколкумината граѓани кои во својот живот 100 пати ја подале раката и дарувале од драгоцената течност. Мојот мотив е да спасам живот. Мојата крв нулта негатив, знам дека секаде оди и така да едно 106, 107 пати имам даена крв. И велешанецот Славчо Шамбилов е хуманист, кој години наназад го води желбата да спаси нечиј живот. Не е нешто страшно, тоа е благородна работа. Не е ни болно, не остава никакви последици, не остануваат. А се спасува човечки живот? Да, може не се спасува стално, но важно помага. Дај Боже да нема потреба, ама порано требало, сега уште повеќе. Од Општинската организација на Црвениот крст велат дека во изминатите години Велес според собраните крвни единици се вбројува помеѓу најуспешните општини. Од година во година расте бројот на нови крводарители. Во оваа измината 2014 година, како по традиција секоја година, општина Велес заедно со општините Чашка и Градско го оствари планот и тоа го надмаши многу од планираното, така да во 2014 година се собрани, пардон, 4219 крвни единици вкупно, со што годишниот план, кој ни е 1861 крвна единица, е остварен со 226,71%. За претседателот на Црвениот крст, хуманоста е над се. Вели дека доделувањето на признанијата е најмалку што може да се направи за луѓето кои досега спасувале човечки животи. Дел од својот живот, од својата крв, ја посветиле на нечија туѓа несреќа или болест и мислиме дека имаме посебна потреба да тоа и званично им го кажеме. Они не го прават тоа за да им се каже, за да им се заблагодари, туку го прават заради својата хуманост. Дека се повеќе млади луѓе се вклучуваат во хуманата мисија, потврдуваат и од организацијата на Црвениот крст од Чашка. Кире Николовски денеска доби признание за 50 пати дарувана крв. Добро е што на секое дарување на крв таму имаме по пет-шест млади. Така да, уште поголемо ми е задоволството тоа него ова денеска што го примам јас, затоа што едно е да примиш благодарница за она што си го вложувал, а поголемо е задоволството кога ќе натераш дел од младите, кога ќе им објасниш дека треба да бидат дарители на крв. Според статистиките, Општинската организација на Црвениот крст е втора по бројот на собрани крвни единици.